40,000 Palestinians have been murdered. It's a genocide that's happening while we're alive here. Zionists have no part of the Make America Great Again movement. You need to get out. Дали сте забележале дека во последно време конзервативците во САД се почесто го критикуваат Израел? Од забрана на пропалестинските гласови до осуда за војната во Газа. Да видиме што се случува. Подкастите беа клучни за председателската кампања на Трамп, место каде успешно ги лансира неговите политички пораки. Токму тука се случува еден нов момент во американското општество. За прв пат конзервативците станаа гласни критичари на Израел, што досега беше незамисливо. Од Такер Карлсон, Џо Роган, Дейвид Смит, па се до комичарите Тио Вон и Ендрю Шулц. Се почесто на нивните подкасти се критикува израелската војна во Газа и бројните милиарди кои американската влада ги издвојува како воена и директна помош. Трамп подолго време има заладени односи со израелскиот премиер Нетањаху. На неодамнешната турнеја низ Блискиот Исток целосно го избегна Израел, но дали ова е дел од новата пропагандна машинерија на председателот Трамп или искрен став на влијателните новинари, водители и комичари? Трамп не се откажува од авраамските договори меѓу арапскиот свет, САД и Израел и сака што побрзо да заврши војната во Газа. На агендата се најавени и $100 милиарди инвестиции од Саудитска Арабија, Катар, како и можниот нуклеарен договор со Иран. Тоа е доволен мотив да се изврши досега невиден јавен и дипломатски притисок врз Тел Авив.